Јас сум многу среќна што оваа година овој ден го прославуваме заедно, што покажавме здруженост и солидарност, имено во мрежата за против хомофобија и трансфобија членуваат сега и повеќе организации чиј што фокус и не се правата на ЛГБТИ заедницата, што мислам дека е од исклучителна важност. Одбележувајќи го денот, повторно сакаме да потсетиме на она што се случуваше, на нападите кои што ги доживеа ЛГБТИ заедницата, значи иницијативата која што ја спомена Драгана, воедно и претставува почеток на нашата борба за измена на законодавството, бидејќи се додека не се измени во тој дел членот 3, ЛГБТИ заедницата нема да ја добие потребната заштита на нивните права во ова општество. Денот е прекрасен, сите сме заедно, сите сме за една цел. Јас се надевам дека во иднина ќе ни се придружат уште повеќе организации, затоа што оваа борба не може да се добие само со поединци. Мислам дека почнавме да покажуваме сплотеност и мислам дека почнавме да ја анимираме на некој начин и ЛГБТ заедницата да покаже порив и мотив да се бори за своите права.